Мене, по вокација сум новинар од културата. Се е политика и културата е политика и така натаму. Мене, како да кажам, малку, да кажам, ме нервира или ме вади од такт или, или не знам што, е што културата секогаш се злоупотребува во вакви некои ситуации. Ванчо Михајлов со култура, значи, нема никаква Божија доперна точка. Никаква. Ние, еве, мојата теза за тивката рехабилитација на Ванчо Михајлов исто ја правевме преку култура. Преку музеот во Штип 2014 или која година беше? 2014. Да, преку овој музеот на ВМРО и жртвите на фашизмот и така натаму. И, значи, тоа во колумната го напишав дека Хитлер има многу поголеми доперни точки со ликовна уметност, отколку Ванчо Михајлов што било кога имал било што со култура. Второ, за мене лично, значи, моје сваќање, не сум историчар, ните сум го следал или проучувал ликот и делото на, на Ванчо Михајлов. Значи, некаде од распадот на ВМРО 34-35 година, тој за мене е прилично небитна политичка фигура во македонската, како да кажам, или во македонската историја, или во македонското живење во тоа време. Колко е тоа? 3 или 4 дена бил 44-та година во некој неуспешен обид да направи некаква НДК во тука. И мислам дури дека е прилично небитна фигура после 35-та година и за Бугарија. Тоа е осудена смрт во Бугарија. Бугарија го растура ВМРО, реално неговото ВМРО.